Во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип денес по повод Светскиот ден на поезијата литературно читање. Ова е активност во склоп на одбележувањата на она што значи 40 и искачување на Штипскиот исар. По тој повод, овде во Народната универзитетска библиотека во Штип ќе се одржи литературно читање, каде што ќе имаме, веќе имавме објавено конкурс за најдобри литературни творби и каде што на истиот ќе бидат одбрани најуспешните литературни творби. Меѓу сите овие дечиња можеби се крие идниот поет. Можеби нивните стихови ќе допрат до многу срца. Се надевам дека Штип и понатаму, како што и досега беше, и понатаму ќе биде расадник на таленти, расадник на кадри и место каде што ќе се шири културата. Светскиот ден на поезијата е мотив да се поттикне негувањето на македонскиот јазик. Организатор на манифестацијата и на настаните по повод Светскиот ден на поезијата е Основното општинско училиште Гоце Делчев. Активностите започнаа со тоа што беше распишан литературен конкурс на тема 40, негување на традицијата, пролетта е радост, потсетување на екологијата. Децата твореа. Вчера, на 20 март, беше организиран квиз натпревар, во кој квиз натпревар учествуваа екипи од сите училишта, имаме повеќе победници и на тој начин се разви натпреварувачкиот дух на учениците. Денес го одбележуваме Светскиот ден на поезијата. По тој повод, денес ќе бидат доделени награди на најдобрите творби и секако ќе бидат почестени победниците да ја добијат наградата од градоначалникот на општина Штип, која што ќе се случи всушност на утрешниот ден на хепенингот кој ќе биде организиран во Дом на млади. Оваа прилика ја користам да ги поттикнам и да им порачам на сите учесници, не само денешни, туку сите оние кои го љубат пишаниот македонски збор, да го творат на својот мајчин јазик, на тој начин се продолжува и јазикот, се продолжува културата, а и секако, како што рече претседателот на секторот за јавни дејности, можеби во овие деца се крие идниот поет на Штип. По повод одбележувањето на Светскиот ден на поезијата, учество со свои лични творби земаа учениците од шесто до девето одделение од основните училишта во Штип и Карбинци.